Задржување на контролата врз безбедноста во Газа по завршување на војната и одбивање можност да се довери таа одговорност на меѓународни сили, порача израелскиот премиер Бенјамин Нетанјаху. Народнините на преостанатите киднапирани кои се наоѓаат во заложништво во појасот им порача дека во моментот нема можност за нивно ослободување. Аза хајевет лиот мефурезет. וכדי שעזה תהיה מפורזת, יש רק כוח אחד שיכול לדאוג לפירוז הזה. והכוח הזה הוא צבא הגנה לישראל. שום כוח בינלאומי לא יכול להיות אחראי לכך. ראינו מה קרה במקומות אחרים שהביאו כוחות בינלאומיים למטרות פירוז. אני לא מוכן לעצום את העיניים ולקבל שום הסדר אחר. Нагласувајќи го прошириниот обем на копнените операции, Нетанјаху порача дека не постои место во појасот до кое не може да стигне израелската војска. Истакна дека градовите Джабалија и Кан Јунис се опколени и ги повика цивилите да ги напуштат тие подрачја. Израел влезе во трета фаза на копнената офанзива со фокус на југот, додека единиците се консолидираат на северот на Газа по неколкудневното хуманитарно примирие со Хамас. Адко хисално квар? כמחצית מהמגדים של החמאס. אנחנו באים חשבון עם כל מי שחטף, כל מי שהיה שותף, כל מי שרצח, טבח, אנס ושרף את בנות ובני עמנו. לא נשכח ולא נסלח. Војкот на пресметките со Хамас во Газа, во Израел пак продолжи судењето против Нетанјаху по двомесечната пауза поради прогласување на вонредна состојба во земјата, која беше укината на 1 декември. Судскиот процес за корупција против израелскиот премиер почна во јануари во 2020 година. Обвинет е за подмитување, измама и кршење на доверба во три одвоени случаи. Американскиот председател Џо Бајден пак се надоврза на извештајот на BBC за силување, сексуално насилство и осакатување на жени за време на нападот на Хамас на 7 октомври. Доказите се базираат на сведоштва на преживеани лица на музичкиот фестивал Нова. Извештајте за повеќекратно силувани жени, за нивните тела кои биле осакатени додека се уште биле живи, и за терористите на Хамас кои нанесуваат што поголема болка на жени и девојчиња пред да ги убијат, се ужасни. Израел во петокот продолжи со своите воздушни и копнени операции во Газа по завршување на еднонеделната хуманитарна пауза на борбените действија. Бројот на убиени палестинци од почетокот на нападите е над 16.200 лица, меѓу кои над 7.100 се деца, а речиси 4.900 се жени. Во израелската офанзива се повредени повеќе од 43.000 луѓе, додека 7.600 се уште се водат како исчезнати ширум појасот Газа.